од името на целото свештенство и од името на нашата Поварданска епархија, Македонска православна црква, Охридска архиепископија, воедно сакам да им го честитам празникот на сите православни верници од општина Кавадарци и пошироко, да Господ ни даде сила во овие уште малку денови ги издржиме искушенијата, најпрво да се помириме со оние кои што сме се скарали или кои што сме се замериле и на тој начин чисти и чистини измирени со чисто срце да пристапиме кон овие големи празници, кон најголемиот празник Великден, да го торжествено празнуваме, да го осетиме пред се во своето срце, во нашите срца и на тој начин на вистина да се погледнеме еден со друг и да се кажеме Христос воскресе. Нека ни е за многу години празникот, да сме здрави и живи, Господ Бог светлината да ни ја даде, да се однесеме сите во домовите, да имаме мир, добро здравје, благосостојба и успеси во нашите работи.